Бура од реакции во јавноста и на социјалните мрежи предизвика укинувањето на надоместокот за трето дете. Неформална Facebook група дури започна иронична кампања за масовно оставање на третото дете пред владата. Министерката Царовска пак вели дека додатокот за трето дете не се укинува, туку се трансформира во еднократна парична помош. За прво дете 5000 денари, за второ 20000, за трето 60000 денари. Дека граѓаните на вистина ќе бидат демотивирани да раѓаат трето дете, јас сигурна сум дека тоа не е така. Нема родител кој што раѓа заради сума од 8000 денари. И експертите со став дека со социјалната реформа најавена за наредната година, односно минималниот загарантиран доход и детските додатоци, семејствата пак ќе ги добиваат истите пари. Висината на правото ќе остане подеднаква и мајки преди дека тие сега ќе имаат пристап до неколку права, а тоа е гарантираниот минимален приход, детскиот и образовниот додаток. Збирот од овие права е еднаков на правата кои што како додаток за трето дете тие го имаат. За демографот Дончо Герасимовски па главна причина за падот на наталитетот од 13,3% во 2001 година на 11,1% во 2016 година е проблемот со иселувањето. Герасимовски смета дека надоместокот за трето и четврто дете, за кои за 9 години се потрошени речиси 208 милиони евра, немале никакво влијање врз стопирање на уште поголем пат на наталитетот. Вели, ние субвенциониравме повисок степен на репродукција, трето, четврто дете, а нашиот просек е едва 1,5. Социолозите пак велат дека мерката трето дете воведена во 2009 година не само што не го зголеми наталитетот, туку стравуваат дека тој уште ќе паѓа. Ќе ги разочара оние кои што еве планирале тоа да го прават за ова следната година. Веројатно, ај сега да го предпоставам, уште една од тие овај да се сомневамо тоа дека може ќе предизвика некој понатамошен пат на наталитетот, но тоа суштински нема да промени ништо, како и што новите мерки кои се во тој степен палијативни. Со измените на Законот за детска заштита, околу 26.000 семејства кои сега добиваат надоместок од над 8.000 денари, ќе продолжат да го земаат додека не го исполнат правото 10 години за трето и 15 за четврто дете. Додаток ќе земаат и тие кои чекаат дете 10 месеци по стапувањето на сила на законските измени. А владата пак смета дека со најавената социјална реформа, минимален загарантиран доход ќе земаат 34.000 семејства, а очекува сиромаштијата да падне за 0,4 процентни поени.